Здраво, драги пријатели, време за уште една епизода на емисијата се кладиме заедно со мене и со Евротип спортските обложувалници. Оваа недела се наоѓаме на многу интересна локација, на градскиот стадион во Битола. Неслучајно се наоѓаме тука, затоа што на мојот гостин, иначе мој пријател, некаде тука му започнала кариерата со мене, Томе Китановски. Млад фудбалер, млад може се нарече млад или негде во средни години, заради тоа што со фудбалот исто како со балерините, знаеш, на 30 и неколку веќе е во пензија. Кој што успешно си ја гради својата кариера на европските, во европските клубови. Здраво, Томе, ти благодарам за прифатената покана за разговор. Здраво. Поздрав до гледачите и фала за поканата. Еве, како што започнав дека тука некаде, можеби ти беше и самиот почеток на твојата фудбалска кариера, кажи ми, како започна целата приказна околу фудбалот? Пред скоро 20 години, првите почетоци се тука на градскиот стадион во Битола. Има интересна случка. Како започна случка? Да, слободно кажи. Дали е во ред тоа, па јас како мал играв во основното училиште во Даме Груев и на отприлика 6 годишна возраст игравме и видов змија, се вратив дома. Му кажав, видов, потепавме змија. И поке вика таму, нема. Во Даме Груев уште еднаш на ова, на стадион. Не, на стадион и на околу 6 години отприлика дојдов тука. Така. На 6 години и во Пелистер. Прв тренер ми беше Думбало. Така. Па подоцна Владче. Чека, од 6 години успели започна целата 6 работа. 6 години, да, на градскиот стадион во Битола. Се сеќаваш, например, на тие периоди, како ти било, дека чисто си го доживувал како забава, вајде, или... Се сеќавам, да, па на 6-7 годишна возраст. Да, дете како дете. Да, како забава се гледа. Понатаму како се развива? Пато до денес? Па, до 27 години. 20 години веќе, од 6 години бев во Пелистер до 20 години. После од 20 години почна веќе надвор од Македонија. Прво беше Романија, па подоцна Србија, Хрватска, Азербејџан. Така. Сега веќе Албанија. Да. Нов клуб. Тоа пресно веќе ги имаш подпишано тој договор. Па да, месец дена. Значи си поминал низ толку држави, различни клубови, различни екипи. Само мене ме интересира периодот, значи да се вратиме пак на тие 20 години тука во Пелистер, значи. Да. Така? Да. Дали се сеќаваш или си имаш побитни над превари кои што биле некако ти одбележале периодот на тие 20 години во смисла кога се клучни над превари, некои тешки над превари или такви? Сигурно има, на пример, од младинските категории кога бев во младинци го освоивме купон на Македонија. Исто така го освоивме и првенството, кога бев кадети, тие се така побитни настани. Секако во сениорскиот тим кога дојдов, сигурно во сеќавање остануваат дерби над преварите со Вардар. Да, дефинитивно мора. Да. Пред стадион тука и... Си гледали за македонската репрезентација? Да, за младата репрезентација. До 19 години имам неколку надпревари, до 21 година имам исто. И еден надпревар имам за сениорски тим на Македонија. Така. Под водство на Чеде Јаневски, како селектор. Тоа искуство? Па беше пријателски надпревар со Полска во Турција. И можам да кажам дека е... На секој би му го препорачал, ако може да... Сварно неописливо чувство е да играш. Да. За својата земја. Има шанси да играш пак сега, мислам, со чекува или не? Се да, зошто да не? Во сите овие години, кога што се занимаваш со фудбалот, дали имало периоди кога си паѓал со духот? Онака да речиш чекај, не. Дали си се откажувал? И ме интересираат тие состојби, какви се во моментот кога или едноставно велиш ова го работам и крај и толку. Сигурно е тешко. Во секој спорт има успони и падови. После секој пораз се чувствуваш лошо. Так. Си мислил што си работел, зашто си тренирал уназад, зашто ти се деси тебе тој пораз. Да. А мора еден да е поразен. Чи од 20 еден да е поразен, сигурно. Значи мора да е поразен. И тука размислуваш многу, например, после надпревар, после секој пораз, размислуваш зошто, како, дали би било можда нешто подобро, па пробаш со некој промени кои ќе ги воведиш. Да промениш нешто за да биде подобро следниот. Да. Значи првиот излез од Македонија во друг клуб ти беше во Романија, во Крајова. Во Крајова. Да, како се случи тоа? Мене уште не ми е баш јасно на кој начин. Зборувам сега кога македонските клубови, како
се презентираат надвор? Значи доаѓа некој менаџер, слуша, па... или некој тренер, некој селектор, да. На кој принцип функционира тоа? Па... Во твојата ситуација? Во мојата ситуација беше вака. Значи игравме пријателски надпревар со Србија. Во Србија. И ми приде после надпревар еден менаџер, Зоран Ѓурич, се вика, и стапи во контакт со мене. Дали ќе сакам јас да соработуваме? И јас викам, во рете, нема проблем никаков. Се договоривме, подоцна тој менаџер дојде во Битола. Така. Се договори со тогашната управа на Пелистер за мој трансфер. После Крајова, значи после во Србија, пак во после Хрватска. После Крајова, во Србија да, два клуба, па во Хрватска два клуба. Како ти изгледа вака? Дали има разлика, например, од клубот во Крајова, во Романија, во споредба со Србија, со Хрватска? Дали има менталитетот, има разлика? Има, сигурно дека има. Мислам дека малце се по-остри. Шо одиш на Севере по-остри? Како судам на Севере, се е по-остро, по-организирано, така да... Мислам дека и може повеќе ќе подобро ќе беше да излезев порано за да видам, така. За да можам да се навикнам. Јас веќе излегов на 20 години, така да малце потешко беше, ама така. Сепак со време се си доле на своја. Најмногу години си поминал сепак во Пелистер, можеби не младите години. Како ти изгледа од оваа дистанца сега, Пелистер? Па добро сега. Знам дека многу работи се променети и така натаму, ама како сега ти изгледа? Па сега е во втора лига Пелистер, нова сезона почнува, управата има добри, мислам, добри луѓе, аз сите ги познавам што се во управата на Пелистер, имат висока цел исто да влезат во прва лига, еве трибината тука се гради, конечно Битола и стадионот да... Да, конечно, мислам, после толку години чекање, време се роѓаме ние на Чкембарската трибина, али време се да се она. И во позадина го снимиме, кај се гради, се гледа, мислам дека се гледа. Добро, мислам, ајде нека се гради, нека се напре конечно. Конечно да биде со две трибини како што треба, за европски такмици, така да радеше по-брзо. Супер. Значи, дали го пратиш други спортови на локално ниво, ме интересува, ти си надбор цело време, али? Да. Сигурно сега по социјалните мрежи гледам и за кошарката, и за одбојката, и за ракометот во Битола. Ме интересира, роден сум тука. Така. Сакам да. А во иднина што планираш? Дали имаш вака некаков зацртан план или оставаш чисто да... Не, зацртан план нема. Само упорност, работа, тренинзи, во кој клуб да си го дава својот максимум на секој тренинг, секој ден. Така. Секој надпревар. Сега потпиша во Албанија. Да. Многу пресно. Дали имаш искуство? Мисламе ќе имате в те тренинзи или... Имавме два надпревари, европски надпревари. А, два надпревари веќе имавте? Да, веќе имавме два европски. И кога беше? Значи, тоа беше сега потпиша. Пред колку? Месец и пол? Месец дена, да. Месец дена, два надпревари. Месец дена, веќе два надпревари европски. Се работи за ФК Кукси. Така. Шампион на Албанија. Стапи во контакт со спортскиот директор Дерин Неџипи, тој беше бивши фудбалер исто тука во Македонија. Третманот таму како го чувствуваш дека ок, има разлика, вела дека во Албанија имаат многу добар начин на функционирање не само во спортот, и во различни сфери, во културата, во танцот, знам дека баш имам една колешка која што танцуваше за Албанија. Нема везе, али вели дека беа иптено на профи. Во клубот кај што сум јас, мислам дека се на високо ниво, добро организирано, сепак ти си шампион на Албанија. Со одговорност е тука да се... Не е сигурно случајно. Да. Да. Имам и доста млади кои се занимават кај нас со различни спортови, како што споменав, мисто Пелистер волеј, одбојкарките кај нас. Да. Ракометот исто така. Во фудбалот исто така се случуваат некои работи кои што немам точна ориентација кај нас во која состојба е сега во втора лига, се ок, okay, али нешто малку така чудно е. Што би ми препорачал, што е најбитно да си фудбалер? Ете, може да е ако речеш сега на пример дека е издржливоста и упорноста клучни работи, не таков одговор, нешто повеќе. Ме интересира што точно мислиш. Сето тоа спаѓа во една цел своја, кога некој ќе се зацрта пред себе дека сака да стане фудбалер, мора тука многу работи да се поклопат, сигурно. Така, дефинитивно. Значи мора да се има и среќа малку.
за да се излези од Македонија, пошто е малку потешко. Е, кој е начинот сега? Начинот, постојат... Значи, едно е да се занимава, да издржи во тоа? Да, постојат повеќе начини, ама едниот главен начин е на терен. На терен. Значи, сепак е, ако си, сепак ако е си добар, ако останеш печаток... Ако си добар, ако останеш печаток, ќе дојдат до тебе. Така. Ќе се најде некој пат. Ќе има сигурно и контакти, и луѓе што треба, што можат да напрат нешто за твојата кариера, да оди на повисоко ниво, надвор од Македонија зборам. Така. Искуството со Азербејджан. Ме интересира дека ете малку ги скокнавме некои работи, али балканските тука, да речаме, пак европските клубови, окей, али искуството со Азербејджан. Како беше? Една година? Една година во Баку, во Азербејджан, да. Завршивме на трето место со клубот, со Бајл. Се викаше многу поразлични од нас. Mm-hmm. Значи, не знам. Ако се црногорците синоним за неработници кај нас, таму е... Бакуњаните. Таму азербејджанците, мислам дека се малку полоши од црногорците во тој поглед. Значи, многу малку се работи. Али се постигнува успех. Али се постигнува успех на многу полесен начин. Така, сега, дали е тоа до нивната инфраструктура, до тоа што Азербејджан е многу богата земја, да, која има нафта, па не треба многу да се испотиш за, да, за да, нешто добро да биди. Не знам, а и една година едва издржав, многу поразлично од нас. Чека, менталитетот во смисла на начинот на функционирање, тренинзите или такви работи? Менталитетот, начинот на функционирање ќе биди добро. Да. Сега важи во 5, да, 5 и пол, 6. Да. Значи, многу така, неодговорно, да речем. За мене, јас, кај што сум бил предходно во тие земји Романија, Србија и Хрватска и Македонија, многу поразлично. Дали имаш, например, потешкоти со храната? Оти од една во друга земја имаш, радиш на култура на хранење? Сигурно, да. Тука беше се окей. На Балканот, да речам, ама... Па нема, има там, скара. Да, само скарата беше главна. А во Азербејджан тие некои нивни зачини тешко се поднесуваат. Да, и првите два месеци, после секој оброк кока-кола мораш. Како Фејден, ете, споменан различни принципи на тренинзи, однос према фудбалот, према начинот на живот воопшто како фудбалери, што... подразбира, например, да се занимава со фудбал на твои години, пример 27 во тој клуб, што подразбира еден ден, например? Дали, што во смисла? Исхрана, тренинг, дали е по секоја цена потребно, например, да се одржуваш во трчање, во билдање, во храна, сигурно, па толку калории, такви, дали се занимаваш со тие работи или не? Сигурно да, значи, има во секој клуб има медицински тим, кај што правиме медицински прегледи, и висина, тежина, крв, мокрача. И тоа се одржува во ствари во текот на цела година? Да, тоа е два пати во една година. Аха. Детални прегледи. И тука медицинскиот тим спрема за секој фудбалер посебно. Значи, во текот на тренинзите, во текот на надпреварот, денот на надпреварот. Така. Кој фудбалер каква исхрана треба да има во текот на одморот. Оте значи, премногу да ти го одзема и то време кога си слободен, условно кажано. Заради тоа што некако како да нема слободно време. Така е, тоа е професионалноста и тоа е цехот, мора да се плати. Така, да се вратам пак на кратко на прашањето, тоест муабетот за дека има многу млади луѓе кај нашто се занимаваат со различни спортови, што би им препорачал? Чисто. Па сега веќе на социјалните мрежи има доста информации. Како да стигнат, да, некако да се промовират себе. Да стигнат, да се изборат за својата цел. Ама сигурно дека е упорноста и работата и... Дефинитивно, пак на крајот останува. Да, и посветеноста за то, за својата цел. Mm-hmm. Значи, за себе си, за никој друг. Јасно. Дали, например, гледам дека исто имаш и некакви видеа кои што си ги правиш во смисла од различни надпревари, од различни клубови, на некој начин си се презентира себе си како Производ? Нормално, така? Значи сите официални надпревари се промоција. Јасно. Промоција на фудбалерот. Значи помина пак на некој начин и помина времето на некој да те види. Да. Значи мораш на некој начин самиот да си имаш некаков материјал кај што ќе можеш да се презентираш. Јасно, да. И сето тој материјал треба се надградва со текот на времето.
Значи пак како CV, потребно CV. Да, потребно. За секоја работа е потребно CV. Кажи ми за дали ги пратиш останатите клубови во Македонија, македонската фудбалска? Да, ја пратам за репрезентација. Да, како имам доста другари кои играат и сигурно дека ги пратам. Пратам македонската лига. Има и кај нас квалитет доста. Така. Само мислам дека е најголем проблем кај нас инфраструктурата. Значи упорно остануваме на инфраструктурата или чекај условите? Да, условите, инфраструктурата кај нас е на малку пониско ниво, а квалитетот не изостана во споредба со другите земји. Дали предусловот за фудбалот е скап спорт, дефинитивно? Однако разговаравме во претходните епизоди со куглари, со ракометари, со бојкари, со најразличен тип на спортисти. Некако фудбалот имам чувство дека е многу скап спорт. Дали парите се неопходни за добар клуб? Добро, сигурно не е скап како тенис и голф. Добро, да. Тие ми се некако недостапни, некако да, така чувствувам. Да, сепак кај нас е пак потешко. Да, да. Потребни се некои финансиски средства да се одвојат. Дури не стигни до тоа ниво фудбалерот да заработва сам. Така. За себе и за своите потреби. Да. Дали имаш некоја неостварена желба во врска со македонските клубови, репрезентацијата? Дали би играл во некој македонски клуб? Па, или би играл, а моментално не. Може покасно. А неостварени желби да ја видам Македонија на некој европско или светско првенство. Мислам дека секој фудбалер. Така. Да и во дресот и надвор од него. Мислам дека таа е сега моментално неостварена цел. Така. А на државно ниво. Да, а на европско ниво дали имаш некој клуб кој што му си имаш намерачен, сакам таму да одам па ќе направам се живо и диво. Па да тргнам лево десно за да стигнам до таа цел. Италијанска лига, нешто шпанска. Па сигурно дека голем навивач сум на Јувентус. Сигурно. Ама според ланската, што би скоментирал леве за Лига на шампиони? Тешко. Еби камерманот ни е во дрес на Јувентус. Тешко, Јувентус тешко освојва Лига на шампиони за... Да, секој финале. Најмногу има клуб кој најмногу финали не има изгубено во Лигата на шампионите, така да... Тоа е болна точка. Да. За нас како навивачи. Добро, ти посакувам да се остварат соништата. И понатаму дали би се опробал како тренер? Па, и имам некој план исто така. Да. Гледам пензија. Гледам тие, се распрашувам за некои лиценци во Фудбалска федерација на Македонија. Па, ќе видим. Постои шанса. Постои, сигурно, да. Супер. Фала ти многу за разговорот. Мислам дека нафрлихме некои интересни работи, дека еве и за младите спортисти без разлика од кој спорт, дека на некој начин буквално треба да се надоградуваат себе си да пробат да се презентираат. Значи Томе, ти благодарам за тебе подароци од Евротип спортските обложувачи. Не те прашав дали се обложуваш, дали ги пратиш онака, дали знаеш точно како ќе завршат? Одиш по кладилници или не? Пратам, ама ретко. Ретко да? Се обложувам, ама. Значи, еве сега ќе почнам. Да, повели. Во Евротип. Од Евротип, да, имаш и други работи, од тука ќе ти ги даеме сите. Повели, ове се за тебе. Благодарам. И игре на брзи пари. Значи може да во првите 15 или 30 минути да погодиш резултат, вајда на то. Или некогаш звони, кога ќе играш во Албанија, слободно звони. Во првите 30 минути не даваме гол, прибор, нешто. Може. Фала ти многу. Сите се договориме. Фала и вас многу за поканата, поздрав.